Во местната заедница Панде Кајзеро имаме предвидено повеќе инфраструктурни проекти. Ќе започнам од местната заедница која од 2005 година, после преземањето на локалната власт од ВМРО-ДПМНЕ, клубот на пензионери кој функционираше до тогаш во просториите не функционира. Во разговор со пензионерите од оваа местна заедница зедовме обврска дека истиот ќе го ставиме во функција после локалните избори. Исто така, во дворот на местната заедница е предвидено да се направи реконструкција и да се овозможи еден детски парк во кој жителите на оваа населба тука ќе можат дел од своето слободно време да го поминуваат. Исто така земаме обврска дека ќе направиме комплетна реконструкција на патот Битола Лавци, кој можете да го видите во каква состојба се наоѓа со секојдневната фрлање на чакал од страна на локалната самоуправа и никакво друго превземање на одредени активности за да граѓаните на оваа населба добијат пат кој може да го користат без да ги оштетуваат своите возила. Во населбата Панде Кајзеро имаме предвидено дека ќе направиме и реконструкција на дел од улиците кои навистина се со огромни дупки, во една очајна состојба, а исто така ќе го подобриме и осветлувањето на целата населба.